Денеска имаме седум парфеми што ја не ги знам, брат ми ги има одбрано, он ќе биде позади камера, ќе ми ги фрла парфемите и ја ќе ги оценам дали уште еднаш ќе ги купам или не. Ајде почнем со првиот. Уф, Lattafa Bada Aloud Honor and Glory. Убав ананас профил на мирис. Океј, реално нема многу големо искуство ова со проекција и долготрајност, така да ќе оставам моментално во не. Втор на листата. Оу, Burberry Hero, ама EDP. Имам потрошено од него. Омилен е на девојчето мое. Од сите мириси што ги имам, вој е омилен. Ми се свиѓа капачето што е магнетно. За цената што се продава во Македонија, не, нема да го купам пак. Уф, машина. Машина летен мирис. Испрани јалишта. Свеж, цитрусен, лесен за носење, ефтин за цената, овој секогаш ќе го купам. Ајде четвртиот, да видиме кој е. У, Aromatics Magnetic. Гледајте сега, знам дека го изнафалив мирисов во видеото, али стварно, има многу ниш состојки во парфемов, го прави многу уникатен, многу секси, многу благ, летен. Мене ми е, може да кажем, еден од омилените што ги земав сега. 100% го купувам пак. Уф. Surrati Electric. Потрошен, капка немам од него, убав, цитрусен, енергетичен, интересен, убава долготрајност, добар мирис. Дали него би го купил или брат му што е обичниот Blue, ја би го одбрал Blue, малци ми е поубав, така да овој ќе не. Еме, нема. Не, Liquid Bran од French Avenue. Да имам буџет, значи, сите пари на светот да ги имам и да ми речат купи си го Althaïr од PDM или Brun, значи, Брунов ми е прејак. Значи, сега, ноќта беше малце поладно, иако не е летно време за Брун, јас се поднамирисав, значи, секогаш, секогаш Брун, да. Најголемо да, моментално за него. Следен и последен, на Bruce Wayne бебешкиот мирис, е вој. Вој го најдовме у дрогерија за некој си, колку го земавме? 200 денари, мислам, имаше валијан, бе, дури не е ни Бетмен, маче е на сликава, значи вој е, во него има, не знам што има, дали би го купил, па за прскање не, али само за да биде победничка листа оваа, ќе го ставам тука и би си го земал само ради што е Бетмен парфем. Моментално вие се седумте, се гледаме у следното видео со уште седум, дали би ги земал па.